Во пресрет на големиот христијански празник Велигден денеска во основното училиште Рале Кратовче се одржа традиционалниот пазар на можности, на кој учениците од прво до пето одделение ги продаваа своите рачно изработени велигденски украси. По повод големиот христијански празник Велигден, секоја година учиме, работиме многу содржини по сите наставни предмети, воедно изработуваме и украси, декорираме училницата, изработуваме, декорираме велигденски јајца и по тој повод секоја година правиме велигденски пазар на можности, на кој што пазар учениците заедно со нивните родители, со наставниците ги изложуваат своите изработки, истите ги продаваат и собраните парични средства ги наменуваме добронамерно за училиштето, за купување на нагледни средства или пак ги донираме на некои социјално загрозени дечиња по повод Велигденскиот празник да си купат нешто и да ја збогатат својата домашна трпеза. На денешниот ден најсреќни беа дечињата кои успеа да продадат сѐ од велигденските украси, а собраните средства ќе бидат наменети за потребите на училиштето. Ние од училиштето Раде Кратовче продаваме велигденски украси. Ние денеска продаваме, ова е пазар на можности. За Велигден продаваме велигденски подароци. Велигденски пазар на можности се одржа и во основното училиште Свети Кирил и Методи. Во пресрет на големиот христијански празник Велигден, Основното училиште Свети Кирил и Методи Кочани организира традиционален велигденски хепенинг, кој што веќе во нашето училиште се реализира 10 години. Велигденскиот хепенинг е од продолжен карактер и на него учество земаат учениците од прво до пето одделение. Се продаваат изработки од учениците, а со помош на родителите се продава и храна, за што нашите вработени им се заблагодаруваат и собраните парични средства ќе бидат наменети за збогатување на нагледноста во наставата и обезбедување на поголем број нагледни средства. И Основното училиште Малина Поп Иванова велигденските празници ќе ги одбележи со организирање на две активности, и тоа велигденска приредба и велигденски пазар на можности.